Детската градинка Олга Мицеска од Кичево и оваа година традиционално пред летниот распуст организира спортски игри, односно мини олимпијада за најмладите. Во дворот на градинката, децата од 5 и 6 годишна возраст се натпреваруваа во повеќе спортски дисциплини: штафетни игри, фудбал, хокеј на трева и тргање на јаже, а претходно за останатите деца, како и за присутните родители, организираа и забавно музичка програма. Ова го организираме за дечињата од 5 до 6 години, значи за големите групи кои од септември ќе продолжат во основните училишта. И затоа ова како завршна манифестација се организира за овие групи, додека другите групи се гледачи и знаат што ги очекува следната година или годината која ќе заминуваат за на училиште. На натпреварите учествуваа 75 деца од три групи на возраст од 5 и 6 години, во која се вклучени и децата од проектот Инклузија на деца Роми во детските градинки. За успешно реализирање на спортските игри помогнаа и наставници по спорт и физичко воспитување од училиштата во Кичево. Натпреварите се од ревијален карактер и на сите учесници ќе им бидат доделени дипломи за учество. Во моментов во детската градинка Олга Мицеска престојуваат над 200 дечиња на возраст од 9 месеци до 6 години.